Здраво, ова е 218-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Compartment No. 6 на Јухо Куосманен, во кој станува збор за финкинката Лаура, глумена од Сейди Харла, која што бега од една сумничава љубовна врска со професорка од Москва, која не ни сака да патува со неа и се упатува со воз за арктичкиот предел Мурманск. Таа треба да се соочи со споделувањето на купето со рускиот рудар Лјоха, глумен од Јурий Борисов, присилувајќи ги да се соочат со нивните вистински пориви по кои трагаат при потребата за воспоставување на човечка поврзаност, заемништво. Филм за патешествието, а не за целта да се погледнат петроглифите, туку како се доаѓа до нив, низ постојките во животот преку симултани искуства со кои се збогатува постоењето. Предводени сме од оваа типична романса од два контрастни темпераменти и афинитети, две спротивности кои се ставени во тесен простор, еден покрај друг, во антиципирање на неизбежни конфликтни ситуации, во кои не може да глумат некое ново јас, да се реобмислат, како што се случува на кратките релации, затоа што треба да поминат подолго време заедно, со преноќување, сосема доволно за да паднат маските помеѓу нив. Тие дури не ни можат да се усогласат за еден пијалак кој би им годели на двајцата за да им ги анулира инхибициите. Толку им се дивергентни минатата и максимите, што иницијално се создава своевиден поларитет, антипод еден на друг. Лаура доаѓа од претенциозните кружоци на интелектуалците, а Лјоха е составен дел од работничката класа, колизија на интровертка и екстроверт. Лаура се подпира на стереотипите кои ги проектира за грубијанот, кој што не го познава доволно за да биде легитимен заклучок, ниту има доверба во него, а треба да го дели купето, но тој нападен екстериер е само оклоп под кој се крие едно добродушно битие, доблесно момче со добронамерни интенции, но неопходно е да се продре крутата фасада за да се пристапи до нив. Лјоха упорно и неумоливо пристапува кон неа, со цел да пробие под незината челуст, односно да ја намали незината емоционална дистанцираност од него, дури и ќе и биде од полза и ја заштити против нетрпеливиот човек надвор од телефонската говорница. Мора да се напомене дека таа е археолог, а тој рудар, односно и двајцата професионално се врзани со земјата, констатација која не смее да се пренебрегне. Евидентен е напластениот отпор и аверзија, иако кога ќе се додаде уште еден случаен патник во купе, како што беше финскиот гитарист, се доаѓа до постапка со која се нарушува магичното соединение помеѓу Лјоха и Лаура, равенка која создава фрустрација затоа што 3 во овој случај не е магичен број. Иронично е што гитаристот, кој колку толку делува дека е култивизиран, пред кој нема подигнат гард Лаура, ќе ја злоупотреби незината доверба. Возот е подвижна одредница, која што асоцира на клаустрофобијата, односно невозможноста да се соочат ликовите со себе си во собствените тела, начало кое се интензивира со неприкажување на севкупниот воз и конзистентно држејќи се исклучиво на самото купе. Импулсивноста, непосредноста, блискоста, пожртвуваноста алудира на љубов, поискрена отколку таа на девојката на Лаура, која си има поважни работи во животот отколку патувањето, а таа во незината краткотрајна авантура, додека оди до 10.000 години старите камења, вкусува што значи да се љуби, искрено и посветено. На забавата на претенциозни пријатели на Лаура, кои се обидуваат да погодат кои се авторите на изречените цитати, содржана е значенската девиза на Мерлин Монро, која најдобро го дефинира остварувањето. Само делови од нас ќе допрат само до делови на другите, клаузула која го дефинира соодносот помеѓу Лаура и Лјоха. Но, ако е потребно да се изучи минатото за да се разбере сегашноста, тогаш мораме да заклучиме дека ако ликовите си останале исклучиво во нивните животни кружоци, никогаш не би се пресретнале да не беше возот, што значи дека не е доволно минатото за да се толкува сегашноста, ако таа подлегнува на промени од страна на непредвидливости, кои може да ни откријат сфери во нас за кои не сме биле свесни дека постојат. Романтичарската нота дополнително се засилува кога се прави носталгичен периодичен филм со исчекор наназад во времето, кога музиката се слуша на вокмени и радиостаници, а автомобилите се палат на жички. За да биде филмот соодветна временска капсула, десатурирани се боите за да наликува на избледена фотографија на сеќавањата.
Фински Before Sunrise, кој со неискажаните зборови ја означува љубовта, која ако се преведе на некој од јазиците кои ги говорат ликовите, ќе загуби голем дел од своето значење. Кога филмското действие се закотвува во подвижен воз, на снимателот Јани Петери Паси не му преостанува ништо друго освен да снима на рака со сите можни стабилизатори на располагање во тесниот простор, во што мајсторски се има снајдено, затоа што камерата е третиот невидливиот патник во малото купе. Иако филмот е работен на 35 мм лента, се одржи симулакрум на снимки на DV камера, која Лаура ја понесува со себе. Додека снима во самото купе, Јани прави панорамски кадри, наместо да ги раскадрира диалозите со план-контраплан, што дополнително го зголемува поистоветувањето со патниците и ја пролонгира илузијата дека гледачот патува заедно со нив, обсервирајќи ги без нивно знаење. Поигрувањето со снегот во снежната бура и тоа како е филмично уживање, екстериери кои се антитежа на клаустрофобичното купе, кои се немоќни да ја смрзнат топлината која еруптира од ликовите помеѓу себе, вплотува, а не разорува. Со оглед на тоа што камерата не се одвојува од двајцата протагонисти, тоа значи дека монтажерот Јуси Раутаниеми има должност да го задржи фокусот на гледачот со непрестојното движење на приказната напред низ патешествието, што гледањето на филмот го прави да не биде замор, туку една лежерна прошетка низ диаметрално спротивни светогледи. Музика не ни очекувајте, доколку некој не ја свири во кадар или слуша на слушалки од Roxy Music и Desireless, пропуштајќи ја можноста да се компонира оригинална композиција за филмот, но наменска музика се звуците на реалноста која се цели да се долови со севкупниот филмски арсенал, без разлика на тоа што се базира на новела на Роса Никсон. Финскиот режисер Јухо Куосманен во неговите филмови постојано засадува потреба од воспоставување на меѓусебна пријателска или љубовна корелација помеѓу ликовите, која се раѓа на невообичаени животни патешествија. Тако беше случајот уште во неговото прво едночасовно дело The Painting Sellers од 2010 година, во кое се развива таа интимна поврзаност помеѓу сликари, на кои не им оди продажбата на сликите на Божиќ, кој беше награден на Канскиот фестивал, отворајќи му ги вратите на овој режисер за фестивалот, кај што сите наредни филмови ќе добијат палми, како што е случајот со долгометражниот филм The Happiest Day in the Life of Oli Maki од 2016 година за финскиот боксер кој доаѓа од малото место, чија што борба за светската титула со американскиот боксер, која консеквентно добива национална фама, а тој впрочем е впуштен во една љубовна врска која најмногу го интересира. Умеа овој фински режисер да впрегне ликови во еден животен ураган, да ги извади од удобноста на нивната кожа, да ги трансполира во некоја друга почва, за да се соочат со нивниот нарав и стремежи во рафинирана творба, да се себе откријат и да ја детерминираат водилката во нивниот живот. Режисерот има снимено и бројни кратки филмови во меѓувреме, како и епизоди од модерната финска серија Какарат во 2020 година. Во филмската критика нема квалитативна категорија насловена симпатичен филм, така што нема да слушнете дека некој филм мене ми бил субјективно симпатичен, но мислам дека ова е филм кој што умее да ги придобие симпатиите на гледачот, баш поради константната потреба на режисерот да изнајде драматуршко решение за да ја воспостави човечката потреба за стапување во заемен контакт, потрага по обострано прифаќање на една индивидуа од друга, со сите своји мани и квалитети, универзална мелодраматична тенденција која е високо овренувана и на фестивалите и помеѓу гледачите, кај што ги буди сентиментите. Поради таа хумана инстанца, филмовите на овој режисер не надоаѓаат на негодување, но создава формулаичност која прави простор за удобност во експресијата, која што може да се претвори во стапица. Не е присутен сувопарниот фински хумор во делото, туку е заменет со обид за воспоставување на блискост во попатните навидум комични ситуации. Филмот е дериват на романсата, па затоа треба со внимание да се раководи, за да не западне во формулаичните тропи на жанрот, но од друга страна пак не е доволно трансгресивен за да ги демаркира и надогради жанровските ознаки. Не се ни сомневам дека некој нема да го оправда постоењето на овој филмски пар, нема да забележи доволно жар еден за друг и нивните недоречености нема да бидат доволна граѓа за врзување на љубовната спрега. Затоа тука се безнадежните оптимисти кои ќе скандираат за нив.
Филмот имаше премиера на Канскиот филмски фестивал, кај што освои Гран При и признание од екуменското жири, а потоа беше прикажан на Карлови Вари, Торонто, Хелсинки, Цирих, BFI Виена, EFI Гетеборг, Солун и јас го гледав на Интернационалниот филмски фестивал Браќа Манаки, меѓутоа чекав да се појави снимка од филмот за да може да го споделам моето мислење за него и да има можност поширокиот аудиториум да го погледне, а снимателот на филмот во битова се закити со Златна камера 300. Се здобива со номинација на Глобуси, Сателити и Спирит во категоријата за интернационален филм, меѓутоа не успева да ги грабне наградите од рацете на Drive My Car. Филмот беше фински представник за интернационален Оскар, дојде до декемвриската кратка листа на 15 филмови, но не освои номинација. Дистрибуиран е од страна на Sony. Роуд филм кој продира низ студенилото со цел да ги затопли срцата на сите гледачи. Случајна средба на двајца непознати ќе доведе до воспоставување на интимна релација во која и покрај различностите ќе најдат заемен јазик на кој ќе може да впрегнат нераскинлива емоционална нишка. Неспорно е дека овие средби може да изродат до животни познанства кои ќе овозможат поразличен поглед на животот. Убеден сум дека пандани на самотните Љоха и Лаура патувале низ нашите возови, но дали се пресретнале, во тоа не сум сигурен. Хаиста Виту на сите јазици го има идентичното значење. Ако морам да го еволуирам, тогаш Compartment Number 6 од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 218-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!